Со текот на годините, потребата на кожата од секојдневната нега стануваат се поголеми. Тоа се должи од една страна на долгогодишното влијание на надворешните фактори, а од друга страна на се послабата регенеративна мок на кожата. Затоа последните иновативни промени од Еуцерин беа насочени на линијата Hyaluron Filler Plus Elasticity за нега на возрастна кожа. Како и предходно, во производите има хиалуронска киселина, која ја хидрира кожата и помага за пополнување дури на подлабоките брчки. За нерамномерната пигментација пак, која се јавува како последица на долготрајното влијание на ултравиолетовата светлина, во новите производи ја има активната состојка тиамидол, која што го нормализира прекомерното создавање на пигмент во кожата и така постепено го изедначува тенот. И последно, но не и помалку важно, состојката арктин го зголемува производството на колаген и ја подобрува еластичноста. Линијата Hyaluron Filler Plus Elasticity има вкупно 5 производи и тоа дневен крем со заштитен фактор од сонце 15, нокен крем, крем за околу очи, 3D серум кој го зголемува ефектот на кремите за нега, а бидејќи пигментните дамки често пати се јавуваат на горната страна од дланките, за нега на рацете од истава линија предлагаме и крем за раце. Со овие промени Еуцерин продолжува да ги задоволува потребите на кожата и да ѝ помага на секоја жена да се представи во незиното најдобро светло.